Поради врнежите, што ја зафатија државата, пролетната сеидба досни, што може да се одрази врз развојот на културите, особено на тутунот и на градинарските култури, велат агрономите. Според нив, дождливиот период создава услови поволни за појава на болести и штетници. Исто така, врнежите се критични за пчелните семејства. Може не и нивен помор, велат стручњаците, зашто багремот интензивно цвета, но заладувањето и врнежите не дозволуваат пчелите да излезат надвор од кошничките и да обезбедат храна за веќе формираните ларви. Врнежите се позитивни за есенските посеви, овошките и лозијата, бидејќи сега веќе има оптимална влага во почвата. Синоптичарите најавуваат променливо време и претежно облачно и во текот на следните денови, односно и во текот на викендот. Намалување на облачноста и повеќе сончеви периоди се очекуваат в недела.